Во денешната агенда од првиот изборен ден на кампањата ни се наметна потребата да дојдеме на лице место во општина Теарце, каде што синоќа се случиле временски неприлики, поради кои што во прекин е моментално и сега патот Јажинце-Тетово, а во општина Теарце, односно во две нејзини села, во селото Теарце настанати се одрони од реката Бистрица, додека во село Доброште е надојдена доброшката села пониква и се случени поплави. Се во ова е резултат на едни временски неприлики, но сепак ефектите се вакви какви што се, токму заради негрижата, неодговорноста и несериозноста како на локалните, така и на централните власти. Едноставно, овие власти не знаат да функционираат ниту во редовна, ниту во вонредна состојба, зашто еве ги гледаме на лице место резултатите. Заради тоа, ќе укажам повторно дека на 15 јули имате можност да одлучите дали ќе гласате за една сериозна власт и власт која што ќе се грижи за вистинските проблеми на граѓаните или за власт која што повторно само ќе ветува, а ништо нема да реализира.